Што пришол, бе? Скопје влегува. А, во Скопје. Слушај, што ти прашам? Ти Дауд Даути, тебе другар ти е? Дауд Даути? Не. Да. Ама можам да прашам. Мислам, што го? Треба нешто кај него да Па види се, треба овие ќе тргнат повторно со лустрацијава по новиот закон и практично ДУИ е клучен, они се однесуваат добро во првиот дел, не гласаа за мене што се однесува таа као командант, таму ствари по командна одговора, не знам што правиме овие, некој. И меѓутоа по вториот, се ако ќе тргнат, уште се побрутални, се само ВМРОвски законе, но имаат намера практично, а ако донесат решение, практично имаат во законот обврска, ја можам да изгубам работа, не може, треба да ми сакаат да ми истераат од работа. И тука се клучните двајцата Албанци. Ако они не гласаат, овие немаат мнозинство. Првиот пат не гласаа за мене, има ваков став и сега треба да видиме, да провериме дали можеме нив да ги добиеме. А во комисијата кои се? Во комисијата, да. А, окей. А што, Дауд Даути е таму? Дауд Даути е еден од ДУИ. Кој е тој Дауд Даути? Ја мислев овој бизнисменот, да не? Не бе, ова е оној новинарот, знаеш кој е? А, окей. Може ја денеска? Не, не, знам, знам, знам кој е. Знаеш, колумната што, колумни пишува, не знам, дневник ли кај пишува? Не, не, ама не го знам вака лично, не. Ама ќе го најдам, ќе им одам по линија нивна, хиерархиска што. Е, така некоја, да. А кога имаат гласање? Па немаат они, прво треба да го донесат законот, ама со време треба да еднаш едно време ги прво за минатиот закон ги фативме, ама сега треба да провериме, овој е уште побрутален. Оп, пошто јас со нивниот шеф треба оваа недела да се видам. Е, уште подобро со нивниот шеф да го добиеш за тоа да еднаш гласа, сега за овој закон уште имаат повеќе мотиви да не гласат, бидејќи овој е без консензус закон, само ВМРОвски. Ама значи збориме за комисијата, не збориме за парламентот, така? Не, не, не збориме за парламентот, збориме за комисијата, тој на парламент секако ќе го донесат само ВМРОвците, нема, окей, окей, дури и противно на ДУИ. Окей, окей, не, не, а после тоа комисијата ќе не стави пак нас. Окей. Не, не, Милчин, така ли? Не, не, ја дајте, ако јас сум по, да, да, јас сум по единствена основа, други се по кошка линија. Мене па се сака да не може другачие, освен со по командна линија, демек јас сум наредил нешто, не знам што сум наредил, али не е важно, тоа е идеја. Не, не, ја ќе со него, мислам, пошто не бил негде, не знам кај бил, не знам што ми кажува. Јас секако треба да се видам со него, ќе се видам и ќе зборувам, значи, за предметот, не, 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 е, така, немој да заборави. Значи, у комисија 22 не треба да гласаат во овој случај, треба да, и без нив нема мнозинство, може само да испушат. Ама нема и зашто да гласаат, глупо се. Они нема зашто, али не, тоа не е никаква причина за ВМРОвци, тоа не тоа сака, значи, гонат никого, не. Окей, не, не, ќе се сретнам ја, мислам, така по друга линија и ќе зборам за ова, пошто само со него ќе се сретнам. Е, па добро. Окей, ја ќе видам и која е втората личност. Важи, фала ти, Алберт. Ајде, чао. Браво. Ајде, чао.